Štip voda može da snema во секој момент. Граѓаните и понатаму се неодговорни и најголем дел одни в предупредувањето на ИСР за рационално трошење го игнорираат. Но едноставно луѓето си, јас плакам и ќе користам колку што сакам. Меѓутоа, не можеш да користиш колку што сакаш, пошто ќе нема. Дека пандемијата ни направи еден нов начин на живеење. Ако продолжиме вака со едновно трошење на вода, не знам докаде ќе стигнеме и дали утре ќе можеме да имаме вода за пиење, не за наводнување. Колку е голема потрошувачката говори фактот што во последниот период со максимална експлоатација на бунарите ИСР никако не може да ги наполни резервоарите за вода. Филтер станицата или резервоарот во филтер станицата кој што има капацитет 1740 метри кубни, тоа значи дека ние не знам каква вода да имаме на располагање, не можеме и тоа се случи утринава, после подолго време резервоарот да не се наполни целосно. Остана со 1500 метри кубни, а кажа дека капацитетот е 1740. Денес директорот на ИСР Здравко Коцев го упати последниот надежен апел до граѓаните, надевајки се дека добар дел од нив ќе го слушнат и ќе ја сватат сериозноста на ситуацијата. Водата не ја затвараме. Сето тоа што го има, го пуштаме во протек. Проблемот е, а тоа може да се случи денес, дека нема да има доволно вода. Нашите помпи толку може да излечат, капацитетот е толку. Затоа уште еднаш апелирам и ве замолувам да се воздржете од прекомерно трошење на водата, затоа што водата ќе ја снема. Инаку Штип во моментов троши 390 литри во секунда, што е за 200 литри повеќе од вообичаеното. Доколку продолжат граѓаните со ова темпо на потрошувачка, рестрикциите можат да започнат веднаш.